Неажурноста на локалната власт во Облешево е причината поради која останал неисчистен одводниот канал покрај општинскиот центар, што предизвикало поплавување на поголеми земјоделски површини, како и на подрумите во куќи во делови од населбата. Облешевци гласно реагираат на проблемот со одводнувањето, бидејќи штетите што ги трпат не се мали. Оваа проблем настанат уште пред неколку години, што ги поплавува, мислам на средно што го поплавува во Облешево и самото село, од водотопанството и новоформираната водна заедница од Тркање. Решението е се до нив, мислам, до двете институции, до водотопанството и Тркање, водна заедница. Претходно ние напоменаме и лани да ги ископат прв каналите и овај стариот канал, тоа е стара Кочанска река. Она напуна за 30 години, никој не е прекупувана и сега се стројат 3 води од Геренот горе од Банско, од Желиница ние викаме едно место и Полешки пат 3 води. Фактички тај стариот канал, старата Кочанска река што викаме ние, не може да собере таа вода. И она влезе кај човеков оранжерици тука по полето, по пролетнината и самите уризи, мислам, патишта се ги поплавили. Моментално градоначалникот ни искочил сусрет малку, што мислам Булжера го донесла. Сега што чисти и сега, мислам, не ме мисли свеќе баш да сега му викам, така треба да се чисти стално, нели? Повремено од 100 година, на 2 години или трета година да се прочистуваат тие реки, тие канали. На дојдување и копан истернико и поплавување секоја година више вани штета има баѓи, оваа година па исто штета има, влага куќите се, тоа ќе до наводење ред на водна заедница што е од Тркање. Градоначалникот да поведе ред таму со суридите, од каналетката наму да не се сее. Лани имаше преку 2000 евро штета, со стока, крави, свиње, све им поплави. Проблемот е од големи размери веќе. Ланската година имавме поплави и имавме огромни штети. На тие поплави беше присутен и премиерот да доа помош во нафта. Негде цифрата е околу 37 тона нафта за да бидат ископани каналите. Меѓутоа каде се намени нафтата никој нема сознание, бар ние тука што не поплавуваше, бидејќи одавамо кај што требаше да се копаат каналите, не е ископано ни 1 метар. Буквално ни 1 метар. Денеска гледам нешто баѓеро е вклучен да копа, меѓутоа со големо задоцнување е пуштен, така да штетите се огромни, направени се големи штети. Ако при вакви релативно слаби врнежи доаѓа до поплавување, тогаш што ќе се случи доколку фатат поројните дождови и надојдат реките или се преполнат вадите и каналите, се прашуваат загрижените жители.